الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gospod Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an u sura Al-Mutaffifun što ovo prvo znači oni koji uskratuvat privaganje. Allah azza wa jalla veli ala dhunnu ulaika annahum mab'uthun. Oni koji uskratuvat, oni koji prisvojuvat tuđu pravo, tuđ hak, oni koji nanesuvat nepravde i zulum na drugite, oni koji bara drugite da go ispolnat hakot kon nif, a ti ne go ispolnuvat kon drugite. Ala dhunnu ulaika annahum mab'uthun li jaumin azim, jaume jakumu nasu li rabbil alemin. Zarem ti ne se svesni deka će zastanat pred nivni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala da polaga smetka. Oni koji zaboravaat na sudnji den i produžuvaat vo grešenje i istrajuvaat vo svoje to grešenje, Allah subhanahu wa ta'ala veli sura Mutaffifun 14. ajet kalla barran ala kulubihim ma kanu yaksibun. No ne, na vistina nivnite srca ги зафати покривка, односно потемнеа, поцрнеа, поради тоа што тие го прават, драги браќа. Значи, правењето на гревови го потемнува срцето. И да едне бел абду, нуките фи калбихи, нуктетон се ода. Кога човекот се сгреши, во неговото срце се печати една црна дамка и се така поред, додека постане црно. Па кога ќе постане црно, тоа не познава што е добро, нито што е зло. Да се чуваме од гревови, од харами, од неправди, да не ни потемнат срцата и тогаш нема да знаеме што е добро, а што е лошо. Да го молиме Аллах Аза ва Джелле да ни даде срца кои омекнуваат, да ни даде можност дови кои ќе бидат примени. Да го молиме Аллах Аза ва Джелле да ни подари срце кое ќе биде меко, душа со која ќе се засити. Го молиме Аллах Аза ва Джелле да не му нанесеме зулум никому, а они кои ќе нанесат злом нам и неправда, да ни даде храброст и смелост да им халалиме и да им простиме. Простувајте за Аллах да ви прости. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.